Струмица може да се гордее што стана препознатлив град со објектите што се изградија за време на двата мандата на нашиот градоначалник Зоран Заев. Нашиот Зоран, како што го викаме ние, обичните граѓани. Ние се гордееме со прекрасниот плоштад, со импозантната зграда на Глобал, со широките и убави украсени булевари, со реставрираните цареви кули, преуредените паркови и така натаму, и така натаму. Книгата треба да се допишува, оти во неа не се внесени сите помошти што ги овозможи, па и лично ги даваше и ги дава градоначалникот за печатење на стручна, научна и уметничка литература и да не набројувам уште. Оваа бела книга за допишување има уште страници. Се надевам дека сите ќе бидат испишани и на нејзините страници ќе читаме за нови проекти и достигања, за нови успеси, за многу остварени сонови. Кога Никола Тесла на Ниагара го демонстрирал својот двофазен генератор, сите му свртеле грб, а му поверувал само еден човек, Вестингхаус. За разлика од него, на нашиот Зоран му веруваме сите, му верува Струмица, му верува народот. Пишувајќи го тоа ми паѓаат на ум стиховите на Рајко Жинзифов. Стани, земјо, остани в раце, работај, ти ден и ноќ со спод. Истреби трнје, исчисти троскот, изорај бесплодна нива да даде плод. Готов сам, се колнам да изорам нива. Кажи, кој си ти, невиден глас? Чуј, загремен глас се одзва. Јас сум Божји гнев, народен глас. Ама Зоран Заев го познава и разбира народниот глас. Затоа нема да прашува кој е и што е оној кој го повикува на работа. Зоран Заев го познава народот и народот го познава него. Затоа цврсто верувам дека оваа бела книга ќе биде допишана со нови и нови страници, чија содржина можеме да ја сведеме на еден заеднички именител. Зоран Заев.